korisna ne za idnata godina е да се спои одбележувањето на светскиот ден на танцот и светскиот ден на джезот. Тоа се 29 април и 30 април. Значи тоа се ден за ден во кој на джез музика две балерини секако може да одиграат нешто. Да не речам да организираме проект и да се обидеме сериозно да се избоксуваме со Министерство за култура и ИТИ да добие проект за прв пат преку кој со денот на танцот ќе се поврзе и ќе се чествува заедно со денот на джезот. Значи 29 и 30 јави. Може јас тоа. Ти се разбира, почнуваме и завршуваме. Сакам само да потсетам дека следната година повторно и ти организира овој пат трилатерално голем симпозиум, каде што би било добро да се организираме повеќе институции, да има по еден двајца представник на делегација од Македонија да учествуваме со своја експозеа, со кратки етиди, од танцот, од драмскиот сектор, од обејата, затоа што во мрежата влегуваат многу повеќе овакво изведувачки проблематики, од класичен до современ перформанс, од класичен балет до современ танц, од драмски театар до постдрамски театар и различни хибриди, од класична опера до современ опера. Мислам дека... Сакам само да ви напоменам дека обично организаторите дават некаков пристоен попуст за хотелско сместување. Денеска може да се најдат поевтини авионски превоз, но пак ни треба одреден буџет. Затоа јас ги повикувам да професорите кои што сте од образовните институции некако да издействувате да ве поддржат. Дел од вашите проектни активности за следната година да бидат тоа, ќе ги обезбедиме официјалните покани. Истото важи за Олга, која што сега не е тука, но еве се снимаме за да можеме така, да го дискутираме. И ќе се пренесе на сите. Да, но знаете што, тоа треба, ние некако работиме ад хок, како би правиме. За таква една организација треба да се, што ја напрески реков, да се мобилизирате. Од сега, па натаму да се, не само да се планира, него да се има една добра програма и врз база на која нели после може да се стартува, па дај Боже, некој да му падне на памет или да даде некој, некоја цртавица, што ја црбите, за да се тоа реализира. Ама стварно тоа ја и на Оле сакав исто да го кажа. Ние сите работи ад хок ги правиме. И тука е нашата неголема грешка. Не ги анимираме тие што треба да ги анимираме, тие што треба во таја смисла да помогнат. Ние имаме творци, креатори, имаме се, ама немаме финансиери. Зошто? Заради тоа што ствар прво во Министерството за култура. Ја не сум видела ова да членува или да биде некој член на некој совет во Министерството, например, од Балетската фелла. Јас стварно не знам кои се членови на таа сценско-музичка комисија, а не знам за ниједен балетски уметник кој е таму член во таа комисија. Тоа се многу чудни луѓе, значи таму, да не зборам, не е место и не е време, ама абсолютно, јас ја разбирам и болката на Оле за оваа година, затоа што оваа година годишната програма за култура беше десеткувана. Значи парите отидоа 3:1, значи наситно на млади, издруженија, невладени, вака така, не знам, мислам тоа е многу лошо. Годината фактички почна сега во мај. Сега првите проекти ќе бидат исплатени во мај, сега кога треба годината да заврши. Во јуни, да, тоа е фрустрирачки. Оваа година, јас се чудам и што ќе се види на Чернодрински, затоа што веројатно ќе се селектира тоа што не е селектирано, а е реализирано во втората половина на 2018. Оти де-факто во 2019 ништо не е излезено до сега, до мај, со средства поддржани од Министерството за култура, односно со државна субвенција. Значи нема ништо. Ќе почне и ќе заврши сезоната од мај до јуни. Значи, паметете ја и да не се повтори сезоната 2019. На план на секоја уметничка дејност. И сега тоа велам дека ние генерално сите имаме ова тука кривица. Зошто е тоа? Па имаме кривица затоа што треба да се бориме, значи треба да се одиме пред министерство. Да, конструктивно, да. Не да вербување, не негација, не пристот. Баш притисок, со најдобри зборови, со одбрани зборови, ама притисок. Да речем, ако бев јас културен политичар, не сум, и немам шанси тоа да станам, со обед на тој знаеме како функционираат работите,
Излезе со лансира пред еден месец iPortunities, значи нов повик за trial grants експериментален при проект на EU. Значи јас како Министерство за култура веднаш треба да дадам инициатива целата година да заживее тој, да видиме како се вика партнери. Дали ние да влеземе со 30%, со 50% зависи од капацитетите на нашата следната година. Значи некако ова е мислам дека и тест за државите за EU ongoing travel grant, нешто што е луда, че се сите што е преко... повеќе од година во година, како веќе одиме кон интеграција со Унија. Значи, треба Министерството градо да влегуват во такви партнерства. Значи, постојано треба да се изнаеме во пресерек. Знаете, да има некакви можности. Нека бидат никогаш low budget, middle budget, high budget, мислам, со категоризации, со дефинирање на вредности. Треба комуникација и работа, а не кадри по партиски клуч, кои таму ништо не знаат шо прават. Ни знаат јазик, ни знаат ни да работат ни на македонски. А нешто не знаат. Смисла, не работат, а етничката припадност е небитна. Неквалитетен партиски кадр ја уништува културата. Ако на тоа ставиш и пари кои се земени, а не требало да бидат земени, било каква добра идеја се уништува. И тоа е многу тажно и поразително. Значи, уметниците, мојот апел како медиумски работник, уметниците и да не чекаат медиумите да ги ангажираат, уметниците да прават и константно свој притисок врз министерство, а од друга страна да се работи на анимирање спонзори, затоа што тоа е она што е еднината. Оти, како одат работите во ова пазарно уредување, државата ќе биде таа која се помалку ќе дава, а ќе се оди на тоа да се анимираат спонзори, донации, било како пари од страна. Значи, мора да се развие тој систем. Донации, да кажам. Така е. Но некако има припредници кои во светот и како се вели мецени. Така е, така е. Ако може да даваат за спорт и да даваат за естрада, крајно време е да се анимираат и да даваат за култура и уметност. Да, ако се немаме публика за тоа, немаме публика. Затоа што цеца им е поважна. Немаме публика и затоа што и нема медиуми кои веќе го пласираат. Јас и кај нас, кај мене си ја ставам грижата. Мислам, вината, јако не сум лично виновен, фрустриран сум за тоа сечење на таа културна програма кај мене. Ама сакам да кажам дека ако нема медиум кој константно ќе... Значи, посебно за младите генерации, ние веќе немаме што да им понудиме. Младите генерации ги испуштихме, не ги интересира ништо од ово, затоа што нема ништо. Ебе, речеме, јас ги дала идеја да се формира едно еклектично лоби со старо од културни политичари и уметници, кои што на многу културен начин ќе предлагаат програми со посебен акцент дека ќе бидат безбедни приватњаците, значи новопечени богаташи, постаро печени богаташи. Мала игра со зборови кои што ќе се почувствуваат сигурни дали ќе дадат 2%, 5%, ама некако сето тоа добро да се осмисли и луѓето да знаат дека вреди да се загрижи за културата, дека добива, дека се работи на тој начин на нивниот имиџ, се подобрува нивната улога и дека во општеството и се не измислуваме топла вода, но ви кажам треба да стварно треба, бака ние се што ни се случува ние убива креативноста, наместо да не стимулира. Така е, за жал. Значи човекот е креативно суштество. Значи нас не треба да некако да се стимулираме, да реагираме едни на други и заедно некој повеќе некој помалку да ги заоѓаме ова решенијата за пополнување на дупките кои што не сметаат на сите. Така. Значи секогаш ќе постојат успони пажби. Тоа е не изостава не се дел од животот. Така. И веќе речеме Олга веќе не е тука. Меѓутоа оправдано се жали жената дека е радикално на овој буџет. Но ова кризно време е шанса да се смисли една програма за мала сцена. Едночинки, како се вика, монотанци. Мислам, знаете како, кризата да се искористи за некакви не премногу лоу баджет и лоу баджет исто така комбинирани овак, мали перформанси, мали танци и така натаму. Јас не сум од тој свет, меѓутоа од општа култура е инспирирана од оваа дискусија. А што јас велам заради општата култура, нашите за жал ја нема таа општа култура и за нив се ова ај да видам булгарна, па да речам шпанско село, они не разбира, а зошто? Тоа, за да го разбереш, ти треба да дојдеш да го видиш, па да се зигираш. Од едукација почна од основно образование. Ако генерациите ги учиме, тие после и како менеджери, односно мецени, ќе настапуваат ако се имокни, ако можат да дадат. Значи, се тргнува од основно образование. Ние и тука грешиме, и тука искушиме.
беа за ученици. Женска гимназија, машка гимназија, значи сите генерални проблеми. Значи, многу по-ниска свест, ама многу по-големи достигнувања, затоа што имало систем кој функционира и интуитивно ги поставиле работите и функционирале. А сега имаме толку примери што можеме да ги примениме, ама нешто внатре цело време ровари и не дозволува да тргнат работите во права насока. Не се злоупотребува културата и образованието. Да, и тоа е исто. Не се силуваат да злоупотребува. Точно ми се допад на еднаш на телевизија Венко Андоновски. Андоновски, Андоновски е, не ли? Андоновски, Андоновски. Венко Андоновски, демек за овој систем, од што сите го критикуваат, комунјарскиот систем. Вели денеска Министерството на тоа, и треба да даде пари, а не знае зошто да ги даде, или треба да одиш да му клекнеш на колена, за да ги добиеш тие пари. А во принцип не се од мајка му и татко на Министерството, тоа се народни пари. Блажек Конески, кој беше председател на МАНУ, викон само